Правило за супер пријателство. Јави им се на другарите да ги поздравиш секогаш кога ќе им дадете гол. Колку твои пријатели се на најдобрата мобилна мрежа? Одбери ја твојата Relax тарифа и зборувај со пријателите за 1 денар минута, без дополнителни трошоци. Плюс, зборувај опуштено секоја вечер и секој викенд со сите T-Mobile корисници. Relax. Најдобра тарифа за сите мои пријатели. T-Mobile.